Со петиција и протест, станарите од штипската зграда Промаја сакаат да спречат изградба на трафостаница во близина на зградата. Трафостаницата никој не сака да чуе, прво реагираа лекарите од зградата кои што ги имаме повеќемина, од аспект на тоа што ќе зрачи, што е екстремно штетно, од аспект на тоа што ќе има голема бучава. Во меѓувреме, до надлежните служби на локалната самоуправа Штип поднесоа и петиција со 82 потписи. Истата петиција опфаќа и барање за изградба на пристапен пат до нивните влезови, на кои чекаат со децении. Немаме никаков пристап. Повеќе пати сме излегувале на телевизија, освен скалила, 100 скалила до горе, никаков друг пристап нема, евентуално во случај на прва помош, уште повеќе во случај на, не дај Боже, пожар, ние сите станари ќе изгореме како глувци. Никаков пристап нема за излез. Од локалната самоуправа Штип, секторот за урбанизам, потврдуваат дека на спорното место е предвидено изградба на трафостаница, но напоменуваат дека во догледно време таа нема да се гради. Согласно постоечки урбанистички план за овој дел од градот, на предметната локација предвидена е градежна парцела со која што се предвидува изградба на објект со намена трафостаница. Меѓутоа, во овој момент може да истакнеме дека ова градежно земјиште е во сопственост на Република Македонија и пред овој јавен орган не е започнато постапка за добивање на соодветно градежно одобрение согласно предвидената градежна парцела. Дали ова ќе ги смири и предомисли револтираните станари, засега е неизвесно, но тие се одлучни во намерата овие комунални проблеми конечно да ги решат.